Dobro doјдовте, како сте? Добри? Како многу успеси да не викате за вакви проекти. Фала ви многу. Good. I hope you're okay. Minister Spasovski, nderuar minister Theodorski, nderuar kryetari i komunës Araçinës, zonja Halimi. And the EU delegation. Почитуван амбасадоре на делегацијата на Европската унија во Македонија, господине Жбогар, почитуван министер за финансии Драган Тевдовски, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, почитуван господине Бекими Мери од Светска банка, овде денеска со нас присуден, почитувана господја Миликија Халими, градоначалничка на општина Арачиново, почитувани граѓани, Тендуар, Китетар, особено ми е драго што сме тука, заедно со нашите пријатели и партнери од Европската унија и Светска банка, за да означиме почеток на една инвестиција, што ќе значи големо подобрување на услугите за граѓаните во една од најголемите приградски општини во нашата земја. Иако на само неколку километри од центарот на главниот град, нашите сограѓани во Арачиново долго време беа оставени на маргините на општеството. Илустрација за тоа не е само бараката стара речиси 7 децении, што се користи како општинска зграда. Отсуство на канализација за што јавноста е добро запознаена и за се што говоревме интензивно во претходните месеци и години, како и на други елементарни услови за нормален живот на граѓаните. Затоа, уште тогаш јасно и недвосмислено кажавме дека наш приоритет е подобар живот за сите граѓани. Почетокот на изградбата на оваа зграда е само една од многуте капитални инвестиции кои ги стартуваме во оваа година. Во текот на оваа 2018 година, владата ќе вложи околу 250 милиони евра во развој на општините, нивната економија и локалната инфраструктура. Тоа се големи, значајни средства со што ќе обезбедиме дополнителен импулс за раст на нашата економија, бруто домашниот производ и за повеќе пари кај граѓаните. Со активирање на овие проекти, дел од кои се закочени со години, ќе придонесеме за сериозно унапредување на квалитетот на живот во руралните и помалите општини кои заслужуваат поддршката од владата. Со над 110 милиони евра, кои ги обезбедивме од кредити и заштеди, ќе ги деблокираме општините од долгови, што ќе им овозможи да влезат во нови инвестиции и да придонесат за заживување на локалната економија. Освен тоа, со над 125 милиони евра, кои се обезбедени од различни буџетски ставки, влегуваме во сериозен инвестициски циклус за развој на локалната инфраструктура, изградба на водоводи, канализации, градинки, училишта, локални и регионални патишта. Нашите граѓани, особено во помалите и руралните средини, се честни, вредни луѓе кои се заслужуваат поголема поддршка од владата и од сите наши институции. Ве уверувам дека и во иднина таа поддршка нема да отсуствува, туку постојано ќе се зголемува и унапредува. Сакаме да има достоинствен живот и развој за сите граѓани на нашата земја. Сакаме да ја гледаме Македонија како едно општество, еднакво за сите граѓани без оглед на нивната припадност или место на живење, како големо семејство, каде што сите се грижат едни за други и заедно чекорат кон поубава, попросперитетна заедничка иднина. Почитувани граѓани, досега направивме реконструкција на училиштата. Ги реконструиравме овде и муслиманските и христијанските гробишта. Работиме на проектната документација за канализацијата и за трајно решавање со водата за пиење. Во моментот се работи на урбанистички план за една нова голема странска инвестиција овде во Арачиново. Дадовме збор. Арачиново ќе биде конечно убава и инфраструктурно средена општина за живење за сите. Нека е со среќа почетокот на изградбата на новата општинска зграда и многу генерации да се радуваат на неа. Благодарам. Така е нас.